Јепа! Рантарата! УJП, почитувани дами и господа, вака шубо за старт, одма како ви звучи, а? УJП! Одма сите пресрекни сме, само што ќе го слушниме ова прекрасно зборче. Значи, УJП реши дека треба да има 24/7 достап и увид до сите наши банкарски сметки. Значи, ќе немет многу работа. Не знам друго што да ви кажам. Кај тие што имат крупни промени на банкарските сметки, тие веќе си се на врвот на пирамидата, над УJП. Граѓаните нервозни, не сакаат некој да им ги контролира сметките, што е и нормално, затоа што имат поединци кои што мака мачат за да скријат одредени трошоци. Како, на пример, копање очи со трето лице, еднина или множина, зависи од буџетот, во своја корист на туѓа сметка. Макар да за овој тип на трошок најчесто од џепарат се плаќат. Јас мислам дека ова со УJП да ни ги следит сметките, сите промени, тоа е намерно направено. Да, државава правит истражување, почитувани дами и господа. Никако не му е јасно како можит секој од нас да добиват по минимум 500 евра плата, а да се понашат ко да има 300. Аха? Е, ај објасни. Е, објасни де. Точно така, секој граѓанин, сакал тој или не, ќе добиват по 500 евра платица од ко почна животот во Македонија. Значи, немат овде веќе сакам, не сакам. Сакаш живот? Нами ти. Само мистеријата е кај оди остатокот. 500 земам, 300 трошам. Другиве кај се? Е, затоа е тука УJП, за да откриет кај ние ги штедиме сите тие пари. Пошто државава стравува дека ние до толку ќе се збогатиме, што после ќе немат смисла да се влегвит во Европска Унија. Нема да е јасно која земја сме, дали Северна Македонија или Јужна Данска. Пример, велиме. Ќе ни ги следеле сметките. Следете ги. Тоа е ко да сакаш да пратиш женска што нигде не излегвит. Ам на крај од година море УJП, ако не даночна пријава и за душава да пополниме. Еве ти ја, што сакате прајте ја. Делете ја, парчете ја. Пак ќе биде наша најмила. Душа мила. Ама сега за секоја нервоза имат лек, пошто моиме да си пушиме на отворено, на затворено, та дошле едни, та дошле други, сега слободно моиме да си пушиме.